тестови за оваа болест во моментот имаме доволно, дополнителна количина исто така е нарачана и се очекува да стигне, исто така и терапијата која е со некаков ефект е достапна, што значи дека колку што може да биде спремна една држава за ваква ендемска болест, сме спремни, но повторно сакам да апелирам дека апсолутно нема потреба од плашење и од паника, затоа што ова болест не е болест која се пренесува лесно, пренесувањето е исклучиво по пат на каснување од крлеж кој што е заразен со вирусот. Крлеж има многу, особено во летните месеци. Ова затоплување глобално исто така допринесува за нивна поинтензивна активност, меѓутоа не е секој крлеж заразен со некој вирус. Така што не се забранува на луѓето да излегуваат на отворени површини, но кога ќе излегуваат, треба да имаат предвид и да бидат позаштитени. Риболовците, ловците, сточарите се особено изложени на оваа опасност. И исто така, здравствените работници се другата голема група, кои заради контакт со телесните секрети, крв, крварења, бидејќи оваа болест е поврзана со напрасни крварења, тие се поизложени здравствените работници и треба да мислат, односно да се заштитуваат повеќе за при контакт со сомнителни случаи.